Да се биде или не number one е моменто, сега. Алек мозоко го остал дома и сега се пушта без мозок. Еве. Чекай, бе. Еве демонстрација на дропо. Фиу. Значи, фиу. Фиу. Не е лошо. Манджа некој му звони. Ајде! Ајде, Ацки! Браво, дете, браво, браво! И овака? И само шпиквирај. Судија, златно. Тој горе да вече пушта. Опа! Ајде, сега се најдуваме пред целце над манастир, че се одржува трка, големата трка на Прилеп и... Домајчинско чесло. Да, овие се... Домајчините. Првите мора да му дај 100 сега на друга артија се качи. Оп, марш. Прв чоди. Даворче! Море, немам ништо ти кажам! Дај ми од соко. Ете го врна тебе! Андреј, каци ги имаш? Кај си е? Може да ме позаимиш на... На кому треба се качи? Стај, уште не жуми се. На она друг... Ај. Ај, оле ти. Ој, да да те снимам, сакаш брат? Ај. Ај. Ей, онде ке зоми.
там до последните, до помоя. Знам, а ти го пуштаме некој и кажуваш дека е тръгнал. Да се знае. И му кажуваш на мобилен тръга, той и той и мреш. 3, 2, 1. Кој ќе речи старт, кој ќе речи старт, тръга тоја да. Ќе направим после линии овде за тръгање и се. Добре. Су публики, со леле, леле, леле. Ај, ај, ај. Леле! Леле! Ово не се ме реши. Цига така е. Оти се пушти. Ми ми рекаја дека горе никој нема. Како нема море горе никој? Ајде, кај ти е кацигата? Гледај море како публика има. Кај мене зад куиќе и тоа да те да видат. Она си не јакал беше овде мрата. Старо на лого. Наврно се, гледај се, види. Гледај се, види. Движиме нагоре! Ова и карабели го море. Браво, карабели! Абе, кај си сине, пичкио? Одум извадата! Реков, носто е на цедило, го продаде точа око и нема на... Абе, за нас е вако. И ја немам кеф вака да мота е баш натурка, веј. А шо да прав? Сине! Да мота е баш сине натурка, веј, снагоре да ја. Пенска нива да воздам си, ама знаеш за кеф. Тука и тука ти е. Сигурно е, баго. Па ти беше пред Алек и после Алек замина пред тебе. За Алек, максимум 2 секунди. Максимум да гемам, да. Отвара, справа 2 минути 20. Не, не. Шанса не мога. Ей! Шо? Алек, ова е. Да му гостам? Ај. Браво! Се јакна поле и ми е добро. Овде грбошка. А? Борбе на авион користи. Ај. Ја да е право. Овде, овде, ви, овде. И се пушташ овек лесно и онде ги имаш вираж. Жик си го вај. Ебе, со жик се прави. Каде бе право, брат, шо бараш овде? Епа онде ми се камен и засилен бе, ко овде. Море, жик само. Онде се пушташ и само жик. Жик тука, да. Па тука вираж че има фабрично, да речем оно. Кој? Жан? Не бе, о. И ти беше? Не си јасно. Шо бараш ваму? А ти се оди ли каде? Право е на ваму. А ваму какво појде? Јао, гледам ваму горе. Па се мала тоа. Тука појде. И ја раму појде. Ти застане да дојам шо Oh,